Кочани го започна проектот на годината, ќе се асфалтираат 10 улици. Се започна од Теодосие Гологанов, која беше и најмногу оштетена при реконструкцијата на канализационата мрежа. Како што знаете, веќе подолг период таа е оштетена од изградбата на атмосферска канализација, така да денес се отпочна со реконструкција на оваа улица, ќе биде целосно обновена во делот од кружниот ток до крајот на автобуската станица. Вкупната должина на улиците кои што ќе се асфалтираат е близу 4 километри. А 10-те улици кои беа финансирани со кредит од Светска банка, веќе е завршен тендерот, изведувачот е избран, така да пред два дена се воведе во работа на улицата Јанка Стоименова во Оризари и за три дена, веќе негде од среда, ќе почне со работа на улицата Пиринска и на улицата Ѓорче Петров. Така да се надеваме дека до крајот на оваа година еден дел од овие 10 улици ќе бидат асфалтирани. За реконструкција на планираните улици, Кочани кај Светска банка се задолжи со кредит во висина од 1 милион евра. Сегашната вредност на, значи, за 10 улици е 54 милиони и 300 илјади денари. Очекуваме дека предвидениот рок од 9 месеци, сметано од денот на потпишувањето на договорот, ќе биде испочитуван, дури имаме навестување дека и ќе биде скратен. Асфалтирањето на улиците во Кочани ќе биде под надзор на градежни инспектори. Наша задача ќе биде да ги имплементираме сите стандарди во градежништвото, значи, наша задача посебно ќе биде да го пратиме изведувачот во нивната работа, доколку настанат некои грешки, ние ќе ги коригираме. Инаку, ова е еден од клучните проекти на Кочани кои беа планирани за оваа година.